Обезбедете го најдоброто за вашето дете со седиштето iXplore, гарантирајќи безбедност и мирно патување. Ајде да започнеме со првото ниво, наменето за дечиња од 40 до 105 сантиметри. Најпрво притискаме на копчето и ги олабавуваме каишите, додека долу ги стегаме во зависност од потребата. Го местиме безбедносниот појас, а потоа го навалуваме седиштето до четврта позиција, односно за деца до 105 сантиметри. Сега го ротираме седиштето во обратна насока од движењето. Го тргаме перничето за да го наместиме појасот од автомобилот на правилен начин. Го местиме безбедносниот појас на правилен начин за заштита на детето. Појасот го местиме и од задната страна на седиштето. Потоа го враќаме перничето на своето место. За поголема безбедност го користиме и катанецот за заклучување на безбедносниот појас. Тоа беше сѐ за првото ниво. Ајде сега заедно да го прилагодиме и второто ниво. За второто ниво го ротираме седиштето во правец на насока на движењето на автомобилот. Потоа го враќаме седиштето во првата позиција и ги отстрануваме сите појаси и перници што не се потребни за втората група. Потоа го прилагодуваме потпирачот за глава и го местиме безбедносниот појас. Тоа беше сѐ за ова седиште, а вие овозможете му на вашето дете удобно и безбедно патување. Погледнете го нашето претходно видео од седиштето iWay, претплатете се на нашиот канал и за повеќе информации посетете ја нашата страница Локо Кроко. Локо Кроко, сѐ за вашите најмили.